Спутник 5 е името на првата вакцина против коронавирусот во светот. Рускиот председател Владимир Путин соопшти дека конечно е развиена и одобрена вакцината против COVID-19 и најави голем напредок во глобалната борба против смртоносниот вирус. Путин вели дека една од неговите ќерки е меѓу првите кои се вакцинирани. Тестовите покажале дека е ефикасна и создава имунитет на коронавирусот. Вели Путин на средбата со членовите на владата. Насколько мне известно, сегодня утром впервые в мире зарегистрирована вакцина против новой коронавирусной инфекции. Я знаю, что эта вакцина, как вы сказали, была сделана на базе аденовирусных векторов, но преимущество, на мой взгляд, заключается в том, что это на базе аденовирусных векторов человека именно сделано. И она работает более точно, формирует стойкий антительный и клеточный иммунитет. Я это тоже хорошо очень знаю, поскольку одна из моих дочерей сделала себе такую прививку. Думаю, что в этом смысле она поучаствовала в эксперименте. Первого укола после первой прививки температура была у нее 38, на следующий день 37 с небольшим, и все. После второй прививки тоже температура немного поднялась, ну и все, сошла потом на нет. Руските здравствени власти веќе се подготвуваат за масовно вакцинирање против коронавирусот во септември, додека производството на Спутник 5 се планира да започне еден месец предходно. Вакцината е развиена од Центарот за истражување за микробиологија Гамалеја во Москва. Со клиничко тестирање се почна на 18 јуни. Минатата недела испитувањата стигна во последната, така наречена трета фаза. Заменик премиерката Татјана Голикова вели дека здравствените работници и наставниците во Русија вакцина така ја примат на почеток на септември. За пошироката јавност ќе биде достапна почнувајќи од јануари. Во последната фаза од тестирањето е и вакцината што се развива во Велика Британија. Но една британска студија покажува дека само една третина од британците би се вакцинирале против коронавирус. Ефикасна вакцина против вирусот за скоро најавија и САД. Американскиот председател Доналд Трамп изјави дека очекува таа да биде готова до ноември годинава. Според Светската здравствена организација, лаборатории во 12 држави развиле 27 вакцини кандидати кои сега се тестираат клинички.